Продолжува склучувањето договори за соработка на Средното општинско училиште „Гошо Веќантиев“ со приватни фирми и институции во однос на реализирање на практична настава на учениците. Имено, станува збор за соработка преку која учениците не само што добиваат знаења и практична обука која е од голема важност, туку добиваат и финансиска надокнада за реализација на практичната настава во одредени институции. ЕВН веќе е постојан партнер со години, институција која зема ученици од трета и од четврта година и ги финансира за време на практичната настава во месец јуни. Во прашање се символични 4500 денари кои им ги даваат на учениците, но сепак се значајни за нив, бидејќи освен пари, истовремено тие ученици добиваат практична обука, а во иднина стануваат и потенцијални работници во институцијата во која ја реализираат обуката. Ова училиште ваков договор склучи и со компанијата Амфенол. Има и нов проект. Проектот е започнат со УСАИД. Го започнавме како идеја пред отприлика околу 4,5 до 5 месеци. И веќе е извесен дека се реализира, напишани се, потпишани се практично преддоговорите, спроведена е комуникација со Амфенол, кај нас општо познато дека функционира како, овај, компанија која што произведува кабли за автомобилската индустрија и дел во делот на производството на антени за мобилни станици. И таму веќе направивме договор со самиот претставник кој што е генерален менаџер, господинот Сашко Наков, за финансирање на 30 ученици во наредниов период, значи месеците април и мај и јуни, кои што ќе доваѓаат на обука и исто така ќе им биде исфинансирана нивната обука. Тоа би значило дека ќе имаме можност да финансиски да ги мотивираме учениците и да можат истите да бидат потенцијални работници во Амфенол како компанија која што егзистира на овие простори. Идејата наша не е само Амфенол, значи идејата наша е да може сите ученици кои што се заинтересирани да продолжат во делот на производствените погони, да може да се приклучат кон сите, овај, компании кои што егзистираат на локално ниво. Засега сме во преговори со Амфенол, бидејќи струката која што ја негуваме, значи електроника и телекомуникации, електроенергетската струка и машинската струка, во потполно се компатибилни со потребите на самата компанија, но и со струките кои што ние ги негуваме во училиштето. Проектите не застануваат тука. Се очекува во наредниот период ваков договор училиштето да склучи и со останати фирми и институции од градот, како што се Делта Холдинг, ИНТ, Европа 92 и Тинк Инокс. Фирми кои ќе можат да финансираат ученици кои ќе одат на пракса и ќе добиваат и пари и знаења, но и стануваат потенцијални работници во таа фирма или институција во која ја обавуваат практичната настава.